Што се случува со книжните пари кои се оштетени, избледени и скинати и со тоа станале непогодни за промет? Ги прашавме тетовци дали им се случило да им бидат вратени оштетени пари во продавниците и дали знаат што можат да направат со нив. А не, до сега не. Не, а дали знаете дека можат да се сменат и каде можат да се сменат? Па, ја мислим дека у банка треба да се сменат, ако е оштетено. А иначе не ми се десило така. Све исправни, давам исправни и исправни земам. Се случило, да. Дали знаете каде може да се сменат? Па, порано беше во банка, ова беше, а сега не знам. Па добро, од овие што се постарите, нели, се случило. Народната банка на Република Македонија врши замена на таквите пари, но условот за банкнотата да може да биде заменета е да биде над 60% зачувана, односно да биде видлива нејзината сума или дел од нејзиниот сериски број. Граѓаните оштетените пари можат да ги однесат во локалните подружници на банките, кои ги примаат и вршат замена. Нивна должност е да работат со готовина и доколку констатираат дека некои од банкнотите се непогодни за промет, истите ги пакуваат и ги доставуваат во Народната банка на Република Македонија, каде се заменуваат со нови.